Владата на Република Северна Македонија на вчерашната 38-ма седница дозволи посебен режим за движење за лицата со попреченост. За овие наши граѓани нема да важи забраната за движење во периодот од 19 до 20 часот, од понеделник до петок, а во деновите за викенд од 11 до 13 часот. Оваа мерка за дозвола за движење на лицата со попреченост се однесува и на лицата што ги придружуваат овие граѓани за време на дозволеното движење во наведените временски периоди, известуваат од владата. Друга одлука на вчерашната владина седница е одобрување на првите бескаматни кредити за поддршка на 136 мали и средни компании со 1737 вработени во висина од 1,26 милиони евра. Најдоцна до крајот на неделата, Развојна банка ќе стапи во контакт со сите компании за реализација на договорите за кредит. Полицајците приправници се активирани во редовите на МВР. Приправничкиот испит ќе се спроведе по завршувањето на вонредната состојба. На предлог на Министерството за правда, владата вчера донесе уредба со законска сила за примена на Законот за судска служба за време на вонредна состојба, со која вработените во судска служба кои се работно ангажирани за време траење на времените мерки за заштита од ширење и превенција од коронавирусот, неискористениот дел од годишниот одмор од календарската 2019 година може да го искористат до 31 мај оваа година, согласно потребите на работниот процес и врз основа на одобрение од претседателот на судот.